Здраво Македонио! Земјо во која власта нема среќа. Драго ми е што после навистина напорна работа, долги преговори, долги разговори, дојде конечно времето кога овој култен објект, универзална сала Скопје, се враќа на Скопје и се враќа на Скопјани. Така што гледате универзална сала гори неверојатно. Оваков пожар, страшна работа. Ова место како да е проклето. Ова е намерно направено. Малер, тоа е. Но без грижи. Кабелот ќе биде крифи, тоа е тоа. Не само што немаат среќа кога ветуваат, туку немаат среќа и кога гледаат и слушаат. Следи уште едно парче од Ковачевски во кое тој ќе ви каже што вие гледате и слушате, бидејќи вие немате очи и уши. Само тој има. Она што можам да го кажам е дека... Дека кампањата е генерално позитивна. Јас ги следам сите говори на председателот Пендаровски, не видов напад кон никого. А сега, ајде да ја видиме позитивната кампања на Стево Пендаровски. Нашиот источен сосед постапи комплетно антиевропски и не блокираше на тој пат. Меѓутоа и со тоа можевме лесно да се избориме ако внатре во државава немавме опозиција која де факто е на истите антимакедонски позиции. Само сакаат да се доберат до власта и после да владеат како ништо да не се сменило од периодот 2006 до 2017-та. Затоа добро е да им покажеме на овие кои не им мислат добро на државата и предлагаат модели кои се веќе испробани и кои не упропастија и не вратија назад со години и со децении, да им кажеме не. Во нивно време имаше две категории на луѓе. Членови на ВМРО-ДПМНЕ и сите останати. Чи прва категорија граѓани и сите останати. Симпатични се овие митинзи на Пендаровски. Од 15-ти на минути говор, 12 од прилика ги посветува на тоа да каже како било порано и колку е страшно ВМРО. Ама затоа, на крајот, повеќето од нив завршуваат со прашање од публиката кои не се нарачани во ред и во кои се зборува за нешто друго, а не за ВМРО. Председателе, имам едно прашање до вас. Дали сметате дека ВМРО-ДПМНЕ би постигнал подобар договор со Бугарија? Добра вечер, председателе. ВМРО-ДПМНЕ истакна дека немате идеја како да ја водите државата, па би сакал да ве прашам која е вашата визија во однос на тоа. Вчера му понудивте на Мицковски дуел, ама тој како да одбива да има дуел со вас. Па што ќе биде со таа работа? ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицковски постојано обвинуваат, меѓу другото, и дека сте против жена на функција. Ме интересира една работа. Мицковски вели дека бил шокиран од вашиот говор во Делчево. Јас сум Данче и јас имам едно прашање за нашиот председател. Во една изјава кандидатката на ВМРО кажа дека во кога ќе дојде на власт нема да го користи зборот Северна. Ова е програмата на Пендаровски со која се фали очигледно. Да зборуваме за ВМРО, за опозицијата, а не за него и неговите 5 години како председател или за изминатите 7 години власт на СДСМ и ДУИ. Еве уште еден обид за нарачано прашање кое требаше да биде духовито, а не да има ваков језив епилог. Би сакала да ве прашам, дали знаете со кого сте во трка за председател? Со Гордана, со Мицковски, со Николовски или со Ковачки? Благодар. Право да ви кажам, не знам. Право да ви кажам, не знам. Право да ви кажам, не знам кои ми се против кандидатите. Баш смешно. Одиме на едно од предходните прашања. За говорот во Делчево. Еве подсетување. Ме интересира една работа. Мицковски вели дека бил шокиран од вашиот говор во Делчево. Вие го разбирате што сака да каже? Не го разбирам. Значи, види, може да кликнеш сега на интернет и да чуеш што сум кажал во Делчево. Во Делчево велам, нема потреба да доаѓам во втори круг, пошто ќе ме победам во први круг.
И тој тоа го извртува. Ќе види, он не е воопшто глуп за тоа да не го разбере. Тоа просечно интелигентен човек го знае. Кликаш, читаш, све е јасно. Меѓутоа има една друга мана. Лаже. Значи, освен што разбира за што станува збор, има некоја потреба внатрешна да лаже. Просто. Во Делчево велам, нема потреба да доаѓам во втори круг, пошто ќе ме победам во први круг. Може да кликнеш сега на интернет и да чуеш што сум кажал во Делчево. Супер, ајде да кликнеме и да видиме што Пендаровски кажа во Делчево. Добро вечер, Делчево. На почетокот едно прашање. 2019-та, како поминавме одека на изборите? Дали победивме? Дали ќе победиме и сега? Иначе не ви идам у втор круг уопште, ако не водиме уште од први круг. Иначе не ви идам у втор круг уопште, ако не водиме уште од први круг. Ете, кликнавме с тебе и ти не викаш дека ќе победиш во прв круг, туку дека ако не водиш во прв, не доаѓаш во втор круг. Односно, на шала, на смеја, Пендаровски вели дека ќе го бойкотира вториот круг. Ајде сега да кликнеме што вика Стево и да видиме што уште кажал во Делчево. Првиот круг нема да го добиеме победникот за председател, сигурно. Во првиот круг нема да се знае кој ќе биде парламентарен победник. Во Делчево велам, нема потреба да доаѓам во втори круг, пошто ќе ме победам во први круг. Од резултатите во првиот круг, многу лесно ќе можеме да процениме и да видиме кој ќе ги добие изборите и двата избора на 8 мај. Мајката белја работа. Абе, нешто друго велиш во Делчево, друже председниче. А откако го рече тоа? Утредента во Кавадарци се повлече од таа изјава и даде нова личина, Стево, нели? Комбинирано двете изјави изгледаат вака. Ова сакам да му кажам. Ние ќе го победиме него во првиот круг. Нема да има потреба во втор круг. Првиот круг нема да го добиеме победникот за председател, сигурно. Во првиот круг нема да се знае кој ќе биде парламентарен победник. Ние ќе го победиме него во првиот круг. Првиот круг нема да го добиеме победникот за председател, сигурно. Значи, Пендаровски ги измешал, ги помешал изјавите, ги измешал градовите, ама не е ништо ново за Стево да менува изјави за еден ден. Ги менувал тој и за неколку часа. Но најсмешно е што овој што не знае што кажал во Делчево, што во Кавадарци, дели вакви совети. Незиниот партиски лидер мене ме обвинува дека ја не си ја знам мојата држава при овие факти кои ви ги сообщувам. Ја ми препорачам нему да набави GPS за неговата кандидатка. Кеда некој друг треба да си купи GPS или пак да си признае дека себе си најдобро се опишува со собствените зборови. Тоа просечно интелигентен човек го знае. Кликаш, читаш, све е јасно. Меѓутоа има една друга мана. Лаже. Освен што разбира за што станува збор, има некоја потреба внатрешна да лаже. После овие класики на Стево, одиме кон финалето. За да дознаете зошто сака да зборува за другите, да лаже и да обвинува, треба да видиме како изгледаше вчера денот за сите нас, освен за Стево и Пепел коалицијата. На почеток на вестите гледаме кои настани го одбележаа денот. Најнизок раст и највисок буџетски дефицит во регионот бележи Македонија според извештајот на Светската банка. Назадување во борбата со корупцијата и сполитизирани судови и институции кои не им служат на граѓаните. Freedom House даде влошена оценка за Македонија и повторно ја смести во хибридни режими. Хирушките сали под клуч, пациентите за операција вратени дома. Технички дефект го парализираше здравството. Над 1000 специализанти од понеделник во штрајк. Доста им од работа за 26.000 денари без здравствено осигурување. А еве како истиот ден, 11 април, вечерта изгледаше само за Стево и Пепел коалицијата. И не завршуваме овдека, не завршуваме овдека. Не завршуваме, имаме уште песма и оросе, ајмо. Сада цвеќе ми лува, солзи радосници срца топе. Немам што да додадам. Одиме на разговорот во студио. Ќе биде интересно. Започнуваме веднаш.
Вечерното шоу петочно издание продолжува со разговорот во студио. Во овие поради изборите скратени формати од 60 минути ќе дадам се од себе за да излечам што е можно повеќе од моите гости, бидејќи го поседувате. Сега да видиме како ќе изгледа тоа во 60 минути. Сите сме овде кај муабетчи. Александар Истевски и Сашо Тасевски, добро вечер, добро дојавте. Добра вечер, Богдане. Фала ви на честа, фала ви на времето и на разбирањето дека во отприлика еден час мора да набиеме. Се ова пред секоја емисија го кажувам, бидејќи луѓето се навикнати сат и пол, два сати да трајава. Собране Светозаревичко, ке си фатиме. Два сати уживање во неговото дробење. Узлуши попреку. Помнели го крати времето. А, да, во право си. Никако се навика. Помалку е повеќе, викаат. More is less. Less is more. Дали вие се откажавте од иднината? Слогански вака да ве прашам. Така, бидејќи таче, вели, нема откажување од иднината. Сакам кампањиве да ги прочешламе вака за старт. Имав јас сега скоро анализа, токму овде, барем ти знаеш каде, што, како, барем околу мотата на кандидатите председателски и парламентарните понуди. Има доста вака фарсични и смешни, поготово тоа не се откажуваме. Тоа е малку повеќе борба на некој што е во позиција долго време. То, пример, српската опозиција може да го каже, знаеш, ако сака да го руши Вучич, има логика. Ама некој од позиција на власт, 7 години власт, да каже дека не се откажувал од иднината, не останува никако освен човек да се смее. Мене ми е многу интересно што властодржците и сите останатите се обединија околу користењето на Македонија, што е фасцинантно затоа што генерално нели политичка власт, поготоа представниците на македонскиот политички кампус, од фрижидерни излегува со користење Северна Македонија, Република Северна Македонија. Дали е фасцинантно нашата... или ти е разбирливо? И Заев пред избори одеше со знаме македонско позади него и... Не, тоа покажува нивото на лицемерие, на лажовство, на преваранство, на... Едноставно, кај мене буди една форма на репулсивност, на одбивност кон такви луѓе, затоа што мислам дека се уште мисла дека народот е будала. И странската беше излажиме еднаш, срам да ти излажиме два пати, срам да ми е мене, што сум добил два пати да ме излажиш. Така да мислам дека веќе таквите и слогани, таквата превртливост и таквото лажење веќе нема да пројде кај народот. Мислам дека не се свесни колку ќе акнат од земја. Штета што во дадената ситуација ќе имате да лакмус. Лакмусот е председателски избори. Па нема да е шокот толку голем. Да, ќе сватат, ама баш мислам па дека е тој лакмус истовремено па и некаков мач со две оштрици во смисла што ќе им навести кај ќе тонат, а ради тие резултати на тонењето со председателските избори на парламентарните, оние неопределени уште толку ќе ги дотепат. Така да ќе биде забавно. Еве ќе се надоврзам на колегата соговорник. Тие патриотски напади што ги добива Социјалдемократскиот сојуз на изборите преку реториката, символиката, орнаментиката, тоа што одредени пејачи пеат познати македонски патриотски песни посовремени како Земја македонска, тоа што игра Торо на крај на секој митинг, тоа зборува две работи. Првата работа, што го каже и соговорникот, е тоа дека тие страшно добро знаеле што прават изминативе 6 години. Значи, веле предавствата што ги правеа кон македонскиот народ со поништување на неговиот идентитет и самосвесност, зборува за тоа дека го правиле со предумисла. Токму затоа ги добиваат сега овие напади на патриотизам со цели да ја измијат малку совеста. И не само тоа, зборува една друга работа, малце ќе направам една интересна споредба. Нивните настапи, на нивните митинзи личат на оние порно звезди кои што се пет пати ремонтирани, кои што после 20 години работа во порно индустријата почнале да добиваат разни венерични болести. Остареле, никој повеќе не ги сака, дошле млади, помлади порно звезди од нив, кои што се побарани, поатрактивни, поинтересни, и одеднаш добиваат напади на совест. И гледаш дел од нив како одат во, почнуваат да одат во црква, почнуваат некои да стануваат и телеевангелист,
евангелисти од нив, почнува да вика дека конечно го нашле Исус, Исус влегол во нивното срце и така натаму и така натаму. Слично го прават тоа и овие серијски убици, од кои ќе или масовни ќе убие 50 души, ќе го стават у затвор, после 10 години ќе дојат новинари да го интервјуираат и он одеднаш го пронашол Исус. Вели дека е рехабилитиран, дека... Значи, споредбата е многу точна, затоа што свесни сме сите ние, што каже соговорникот, дека овие напади на патриотизам што ги добиваат се... Кампањски. И дека првата секунда, кога би дошле пак на власт, која би останале, што сметам дека е невозможно, дека ќе се вратат на тој, на таа предавнишка агенда што ја тера и предходно. И што едностно... ти си актер, сакам да те прашам професионално да ми... Бидејќи ти се занимаваш генерално, актерите се занимавате со во наводници лажење, но нели представувате некаква измислена ситуација, слика до публиката и се обидувате да ја поврзете публиката со актингот, без оглед дали е трагедија, комедија, не знам, некаква драма и така натака. Телевизијата е исто, нели, магија на лажењето, овдека правиме чуда, нели, ставаме вакви позадини, кулиси и така натака. Но какви актери, како се сноѓаат во улогата на актери, бидејќи чинам дека баш глумата, еве Пендаровски ми е најдобар, еден од подобрите примери во оваа кампања за глумци. Како да има улога сега да биде тој непознатиот аналитичар без дамка во своето досие. Некој вчера како што дошол, сака да биде претседател, тој знаел да искритикува, тој знаел да се извини кога греши, како од небо да падна, а некако да е 30 години делот истава бара. Има тука, мислам, исто една, две или три работи што треба да се кажат. Например, која е сличноста? Сличноста на публиката која што доаѓа на театарски представи и на таа што доаѓа наменски, како членови на партија, на одреден митинг на партија, она што ги поврзува е што сака да бидат излажани. Значи, однапред има консензус дека јас доаѓам тука, знам дека ќе бидам лажен, но ова политичка публика што е на митинзи, тоа го прави од некој конформизам. Значи, дали има некој интерес и ова она, или е дел од партијата, членови на партијата, едноставно мора да ги прифатат тие лаги и да едноставно многу од нив се свесни дека се излажени, но тоа го прифаќаат и окей. Театарската публика генерално целата знае дека ќе биде излажена, но тај не бара од актерите на сцена да испорачаат некоја вистина, затоа што знае дека е тоа театар. Не, може да биде каков живот, но тоа е сепак театар. Госпомна Пендаровски, значи, и не само тој, него било кој друг политичар, значи, нивната ДНК е да се продаде. Да се продаде на таа публика, да се покаже во најдобро светло. Да, има идеи и ги продава. Да. Окей, да. Тоа и тоа е легитимно. И тоа е легитимно. Да. Но проблем е, оној другиот дел на публиката. Ове што е на менскиот, што доаѓа, што се нивни членови на партија, што доаѓаат, значи, нив лесно може да ги излаже. Но вие останатите, кои што беа сведоци на оно што го правеше, неговите изјави што го правеше тој изминативе години, неговите неуместни изјави дека народот е стока, дека само на будала би му паднало на памет да го смени името, да направи го нагора. Гоце е бугарин, Бојко Љубави. Да. Другиот ден, овај другиот дел од публиката, тоа го памти и не го заборава. Затоа мислам дека неговите настапи конкретно и Ковачевски го спомнавте преска и на Социјалдемократскиот сојуз, се едноставно борба со ветерници, тие мора да одиграат до крај улогата што им е наменета. Неки не иако... може да кренат четири увиз да кажат да, се предаваме. Иако ја мислам дека се свесни без разлика што они одржуваат некоја победничка реторика на настапите, но генерално се длабоко во себе свесни дека е тука крај, затоа што слична состојба на свес сме гледали и кај други политичари што воделе други партии во минатото, кои што едноставно ја одигрувале својата улога до крај, затоа што тоа е така кажано, така треба да биде, но генерално се свесни дека е тука крај. Некој е свесен за тоа, некој баш и не. Јас со Јохан Трчуловски сум разговарал, тоа едно време во Шевенинген, таму во затворот, мислам дека беше во Шевенинген. Беше во исто време кога таму беше Милошевиќ, кога беа и дека Милошевиќ до последен ден од животот се однесувал како, нели, се чувствувал како да е председател. Значи, кај некои луѓе
има нешто во мозокот изместено за да немаат контакт со реалноста, а кај други луѓе веројатно да, ја играат улогата до крај и просто овој чин мора да се истера. Ковачевски ми фали периодов бидејќи навистина многу повеќе уживам во неговите митинзи него во овие на кај мене Пендаровски. Ми се допаѓа поготово на силното удирање во бината, победуваме. Тоа е добро, тоа е дело, сака победа. Да шири како победничка енергија. Да, Сигилјал, оние тренери, оние, како се викаше, лимени, клипови кружеле по YouTube, кај што урла по децата, да, бидејќи знае дека некој го снима и така мисли дека ќе покаже авторитет некаков голем, ако се дере на децата што играат фудбал, овој мисли дека ако удира по говорницата ќе демонстрира некаква цврстина, јакост и така натака. Но зборува Ковачевски дека Пендаровски водел позитивна кампања, не гледал ништо негативно во тоа. Не знам дали ги следиш митинзите на село. Апсолутно, апсолутно, до детал. 80% од времето за ВМРО зборува. Види, ќе ти кажам само една работа. Човек што е самоуверен, реално самоуверен, човек кој верува во тоа што го кажува, не се занимава со другите. На крајот на криштата, таков спорт е пример атлетиката. Ти во атлетиката стално некој вика се трка, не се трка, ти со себе се надпреваруваш. Поготоа ако си меѓу најдобрите. Ти не можеш да ми кажеш дека пример Јусаин Болт или некој од овие екип кетар 5000, 10000 што биле или маратонциве дека се надпреварува со други. Тие другите му се само како репер точки, тој си има нели часовник на рака, мери се овона, тие се некој моментален, затоа и ги викаат нели оние пейсмейкери што ги пуштаат и тие трчаат темпо што им е пребрзо за нив. Трчаат 2-3 круга и се откажуваат после. Така на митинз, знаеш зошто се тие платени? Пример, такви на олимпијада нема. Него има на големите митинзи, знаеш зошто има, за да му креираат брзина и темпо. Новој кај што треба за секунда 2 или 3, а тоа се 3 до 5 чекори да кажеме, во големите трки, за да сруши светски рекорд. И тие се свесно платени, пристојни тркачи, да истрчаат 1-2-3 круга да го креинат темпото ова. Која ми е поентата? Тој што има квалитет, тој што има знаење, тој што има реална самодоверба, не самодоверба набилдена од мајка му, од комшиите или од партијата, или од некој PR експерти, зборува реално, зборува од срце, зборува од душа. И неретко еве и кај нас во гостувањето обично не мора да е само кај политичар. Збориме и кај аналитичари, и кај гости, и кај јавни личности. Ако човек го гледаш дека водителот или тој соперникот што е го гледа во очи, зборува од душа, не се повикува на ливчиња, на тетратки, на материјали, не чека некоја информација, му течи мислата. Значи, зборува тоа што го знае, зборува душе. Кога ќе видиш дека некој излегува во политичка кампања, го сатанизира противникот и не го сатанизира или навредува за грешките или криминалите кои правил, не го влегува во неговите години, во неговата етничка припадност, во неговиот физички изглед, во неговите години, во неговиот условно речено некој исказ или кажана вербална грешка, тогаш сваќаш дека тој кој ти зборува, тој дефинитивно не треба да го избериш, затоа што тој не е тука да решава проблеми, него да го уништи противникот. А нели не е логиката во политиката, тој не чини, тој не чини, тој не чини, па ако ништо никој не чини, значи јас сум најдобриот. Тоа обично така не оди. Така да, во оваа кампања гледаме кој зборува аргументирано, кој се труди да наметне нешто што наш председател, како председател, ретко го имал или неретко, не се случувало баш многу често да имаме председател кој до максимум ги користи своите ингеренции. Што сакам да кажам со тоа? Ние стално зборуваме дека кај нас председателот за држава е англиска кралица. Да. Не е точно. Не е точно. Погледнете ги сите овластувања што ги има председателот. Да, има негде limitation, ограничување во смисла дека ако поништи закон, тоа не е крајно поништен. Вистите дека нашиот председател туку така не може да го распушти парламентот. Тоа е точно. Но не е точно дека нема ингеренци. Не е точно дека е небитен затоа што пола врвни функции во оваа држава, по судовите, по факултетите, по институциите, па дури и по културни установи каде што се вика, еден е предлог од град Скопје пример, еден предлог од Министерство за култура и не знам кој, еднот ке председателот. Значи, сакам да ви кажам, председателот на државата има овластување да именува стотици и стотици релевантни луѓе на битни места. И ако Шутпетко го стави некој без врска, ви имате тенденција да ги уништувате институциите. Или ако се води по етнички принцип, или ако се води по партиски принцип. Коалицијски, да. Па тогаш... Со Пендаровски имаше случај, например, за номинирање членови во судски совет. Океј, навикнати сме на мултиполарноста на неговите изјави, да се изразам немедицински. Да, биполарно е малку. Да.
Да, малку е. Да. И сега за Весна Дамева, например, која што беше председателка на судски совет, па ја разрешија, па ја вратија. Кога беше опортуно, кога ја разрешува, овај викаше, абе видете, да, јас мој предлог е, ама пред да ја предложам, морав да прашам во партија, дали би ја поддржале, односно во знаете, превод... И коментарот, знаете како одат работите? Знаете како одат, па не знам па, како одат. Ве избрав? А во кампања вели, треба бирате председател кој што нема никој над него. И чека се, како ти немаш никој над тебе, а си барал од партија да ти даа список кој да е во судски совет. Кој што судски совет бира суди, оценува суди и така натака, односно ја шири очигледно партиската контрола и мрежа во правосудството. Апропо која спомнати, нели дека него го критикувале, па кој си ти Стево таму да бидиш, па демек назден, човече, ти во 5 години не оспори ништо во држава. Ништо. Единствено за ако ти заврши мандатот, се охрабри да го спориш законот за кладилници, обложувалници и ово. Сашо, мислиш дека тоа од совест го направи со законот за обложувалници? Или од партиски танте за хихирико со дуи? Пошто имаше такви спекулации, не без покритие, дека едните беа заинтересирани за мит или не, згасната централа, СДС, а дуи дека беа расположени за лотарија и дека требаше тука да си разменат... Пакетчиња. Пакетчиња, да. И накрај некако не им успеа, бидејќи преговараа паралелно за настап на избори, како ќе биде, што ќе биде. Може би бизнисот, односно бизнис интересите, ја креира и коалиционата структура на овие избори. Значи, тие работи, ова конкретно што ме праша, не сакам ни да ги коментирам, затоа што на сите ни е јасно зошто се носат одредени одлуки, кај што се многу пари во прашање. Кој стои за тоа, од кај доаѓаат притисоците, така што секој коментар на тоа е излишен, поготоа ако се земе во предвид дека погледнете го Скопје. Скопје, пошто имам пријатели кои што оделе, имале контакти, живееле, поминувале низ Лас Вегас, кои што ќе ти кажат дека Лас Вегас е мало дете во споредба со Скопје. Затоа што кога е прашање број на казина? Апсолутно, затоа што Лас Вегас се вика таа една улица, што ја гледате по филма и по све, тука се сите казина, тука е проституцијата, тука е све, тука е мафијата, ово и оно и вамо тамо, тука се. Но Скопје, да го погледнеш, е цело претворено во Коцкарски град. Кога имаш толку несреќен народ, толку сиромашен, логиката е дека тука ќе се јават сите девијантни појави у случаев што доаѓаат од Запад. Едноставно, многу луѓе, многу животи се уништени. Така што државата има огромен профит од тоа, поединци имаат огромен профит од тие игри на среќа, на лотари, коцкања, кладилници и така натаму. Што значи, во старт мене лично ми беше јасно дека од тоа ништо не бидува, дека едноставно нема таков човек што има сила тоа да го прекине, да воведе ред, да воведе закони и така натаму. Пришто, види, може би не се работи за обид за воведување ред, туку паралелно, сега само пренесувам она од кулуарите на политиката. Да се преземе груби, бизнесот. Да се преземе бизнесот, да. Дека 3-4 лиценции се поделија на други видеолотарии и под изговорот дека го рушиме монополот, фактички ти создаваш нов... мини монопол, ако може. Значи, пазарот. Поентата ми беше излишно е да се, мислам, не е не се работи да се, за совест. Не е излишно да се коментира, но во нашиот случај е излишно, затоа што тоа е агенда, тоа е програм кој што се прави овдека последниве 20 години. Значи, уништуваш образование, под број 1 и под број 2 навлекуваш све што можеш да навлечеш на зависности на коцка, дрога и тука никој не може да влезе. Едноставно се доближивме многу до состојбата социјална, политичка и така натаму што беше во Бугарија во 90-тите години и многу веќе наликуваме и на она што се случуваше во крајот на 80-тите и почетокот на 90-тите во Колумбија. Она што се случуваше на Сицилија во 80-тите години и предходно, што значи ние сме некаде во тој ранг, на тоа ниво доведени. Така што, апропо, ваков систем не може ништо да направи тоа да го среди, како што имаме ние. Значи, ни председател, ни било кој друг. Овдека, моје мислење е дека за да се средат тие работи, за да се застане на нозе, за да се воведе квалитетен живот, за да се вратат вредностите во животот, за да се вратат големите наративи на вистината, моралот, етиката и така натаму,
ни треба малце поинаков систем од овој што го имаме, што некој го нарекуваат демократија, а не е. Едноставно, овој народ толку разедена, толку осиромашен, толку отуѓен, толку духовно ниско паднат, немаш друг начин да го вратиш во контрола, во ред, освен ако некогаш во животот, понатаму не се појави и днината, ја спомнуваме, луѓе, екипа или човек кој што тоа ќе го направи, едноставно со некои авторитарни потези, како и да го разбера тоа гледачите. Чаш да кажеш малце, па некој, под тој некој, значи, сега треба да нацртаме некој со високи морални вредности, значи, кој што за да го нормализира системот, треба малце дека е ова, по-ригорозно законите да ги практикува. Бидејќи ние, види се... Ние имаме закони, па имаме, не е спорно. Само треба да ги практикува. Не ги практикуваме, Боби, имаме закони. Има закон, еве. Боби, не ригорозно. Чекай малце, овој Шевалј во Дубај го обвинуваат за трговија со друга вмешаност во убиство. Така. И сега сме барале екстрадиција и очигледно документацијава што сме ја пратиле не била соодветна. И сега ние сме ненормални, будали, треба да поверуваме на таа приказна или за што се работи овдека? Види, ние имаме... А тебе закон ќе те фати, како, не знам, мал стопанственик или не знам, оди, направи казна, прекршок, полиција ти пише, она иди не платија или... Па да видиш дали документите твои ќе важат или нема важат. Ние имаме проблем, народски речено, да го јаде само тој што некој му фрлил пик. Значи, ти во оваа држава имаш законски одредби и регулативи за буквално се. Секој западен представник или човек што ги прати работите, вели, Македонија законски, значи, за нешто друго, значи да го пофалиме, очигледно собранието сработило во задните 30 години, ние како законски регулативи и одредби имаме, ние имаме одредби за се, ние имаме одредби, пример, за Бучава, дали знаеш? И сега, јас прост пример ќе ти кажам. Имавме еден период во соседството проблем со журки, да кажеме. И сега, знаеш што се случува? Упорно му викаш на дотичниот инспекција полиција, знаеш ли што е разликата? Разликата кој се погоди патрола, која ќе сака да ја заврши работата, доаѓа одма, доаѓа ќе тебе настад, пушта проверува Бучава, доаѓа му лупа кривични, овој си плаќа. Добро. На истиот, во предходни неколку ситуации, кога доаѓа на некои други луѓе, друга смена која е, ти се јаваш во полиција во 10:30, него го известуваат, полицијата доаѓа во 12:15, него мање више журката му завршила, овие во 12:30 доаѓаат ке тебе, ја намалува тоналитетот, значи на крајот се испаѓа проблем дека е човечкиот фактор. Како законска регулатива, законски одредби, ние имаме закон за се. И јас пак ќе ти кажам, во оваа држава... Извини, тоа не е прекомплицирано за изведба. Треба да постои контрола, која што ќе рече, кога е примен позив, 10:30. Кога излегле на терен, 12:30. Добро, значи, 20% плата. Доаѓаш до моето. Потврдата е дека ние системски затајуваме на две работи. Човечки ресурси и внатрешна контрола. Значи, кај на системот за внатрешна контрола, тој да го контролира овој е проблем, и вториот, кого ставаш да ги извршува работите. Основниот проблем во ово општество, јас и во колумни ова го имам пишувано, и стојам за тоа дека е, огледало на една држава се три работи. Смет, паркирање и собраќај. Колку сака некој да ми каже дека е тоа безазлено или небитно, јас пак ќе ти кажам, оди било каде на запад, и види како тоа функционира. Значи, дали гледаш еве на запад, во тие држави кај што го гледаш хаосот, тоа се свесно оставени локалитети за хаос. Во Париз имаш хаос, таму кај што има бездомници, мигранти, овона. Ама тоа е во една пеестина од градот, да кажеме. Не во цел град. И тоа, според мене, по некаква логика, е некаква политичка игра. Дали сака да го стимулираше тој дел на градот, дали сака некој да ги превземе или купи таму установите. Значи, е некаква агенда деструктивна. Кај нас, човече, колку сакаш ти да ми кажеш дека еве и јавните предпријатија чиста ди се, во најскапите населби, во најскапите делови од градот, имаш дисфункција. Што остана за оние другите посиромашни? Собрајкен хаос. Дали паркинг кола, качен на тротуар, каде ти во светот, јас пак ќе ти кажам, во Ниш бев неодамна, еве, Јужна Србија, ништо особено. Нема таков собрајкен хаос кој во Скопје. Кола качена на тротуар, вака јас не видов. А нели што е јужније, тоа е тужније. Во Загреб сигурно тоа нема да го видиш, во Љубљана нема да го видиш. Добра, ама сега нешто е, види се, како да бараме ние луѓево, дај казнувајте непојако за да се научиме, но она што знаеме дека како треба да биде, ама не го правиме бидејќи како дел од својата слобода, како дел од својата слобода сакаме да го практикуваме и кршењето на законот. Пример, пешачки премин, црвено или зелено. Нема така. Коли, црвено е светлото, ќе пројдеш или не? Не треба. Да.
А во не, во длабокото се разбира. Не, отидовме да, но како да како да кажам, превидуваме една многу важна работа, многу проста, многу едноставна. А тоа е дека овде е се кама под грло, со години, со деценије се кама под грло. Овде функционира оне, пак е навратам овај компарацијата, што беше во Меделин, во Колумбија, сребро или олово. Значи овде е се корумпирано. Најголемите институции, оние институции кои што треба да воведат ред, репресија на непослушните, не на криминалните, не го прават тоа. Затоа што луѓе, дај да ги кажеме работите, тие се врзани. Тоа е уствари дефиницијата за организираниот криминал, кога државни институции се врзани со подземјето. И тука било што, секоја нели предпоставка дека тука ќе реагира државата, ќе воведе ред, може да воведе ред, е практично невозможно. Законите постојат, како што кажа ти, за малите и за непослушните, за сите што играат по правилата, што се наметнати од подземјето и од организираниот криминал, тие немаат проблем овде. И тоа треба да го кажа. Ја не знам зошто тоа, да, се зборува јавно, но никогаш не се крева на некое ниво, на јавна свест. Едноставно, ние сме, ова е метастазирана држава, метастазирано општество. Овде една банда, ќе ја наречам, функционира по принципи на, сум го кажал тоа и порано, функционира по принципите на мафијата. Не е тоа мафија во вистинска смисла на зборот по дефиниција, но по нивните принципи. Тоа е еден добро организиран, структурален, хиерархиски систем, у кој што се знае кој е шефот, кој е газдата, сите него му се поклонуваат. И едноставно, тој систем, тој рак, таа метастаза само може да се отсече, да не се лажеме. Тоа мора едноставно примена на скалпел, на сила. Не може на друг начин. Гилотина. А дека некој од надвор, како што викаше овој Заев, ке дое метларот, пак е... Не. Значи, тој метларот исто така корумпиран. В сушност, тој метларот ги направи амбиентот да процвета криминалот и таа метастаза да се развие. Кој викаше на балкански начин да ги направиме уставните измени? Јоханес Хан. Ни препорача. Викаше на балкански начин. По чие будно око 8 гласа за името се изборија како што се изборија? Кој замижа кога се вадеше од притвор Сашо Василевски или Крсто, не знам кој беа, за да сменат име на Македонија? Чекаме, Боби, а референдум... Баба ми и Софка? Боби. Не, туку под будното око на нели, нашите морални светилници. Извини, пројде референдумот? Јас колку што не, ама добро, се разбираме. Не, ама тоа е првиот аспект. Добро, значи, не прави ли ви знаеме што се прави, сега повторно се морализира. Сега повторно. Ајде, сакам да го врземе ова, пример во кампања, сме имаме некои пораки и слогани кои што ги праќаат партиите, да видиме дали конвенираат со реалноста за која што зборуваме. Не за на дуи слоганот ке е, не за Русија, да за Европа. Чекај демот. Кому се обраќаат тие луѓе? Кој е за Русија? Не знам кој. Еве иде и не кој е. Бе кој сака, нека. Еден бе иде кој гази. Сака за Трајче, Блерим, кој? Не е важно. Не е важно Сашо, Алек, Боби, кој сака нека. Добро. Та имало нула, та имало 1000, 10000. Прво дуе за Европа. Прво чекај, дуе за Европа. Дуј биле за Европа. Ама дајте, молам, жити да. Мајка. Кој е за Европа? И што значи под Европа? Не што знам. Прави за да биде за Европа? Еве јас сум за Европа. Глево тргува со Австрија, со Аравија на пример, можеби, не знам сега. Или продава дипломи на плажа? Бидејќи тие петардите, верувам дека се кинески, не се европски. Е да, не произведуваат распрскувачки материјали. Види. Со тој слоган да дефинираме, дали се обраќаат прво на цела популација? Или само на албанскиот? Абе председател. Бидејќи истовремено зборуваат дека имало мајоризација, не знам што тие биле за еднаквост, за рамноправност, како прв пример ми падна дуи, за сите ќе зборуваме. Види, тие од друга страна тераш кампања, јас Бујар гледам вчера на Facebook нешто му излегува и пишува Шкопаш кој, ВМРО ДПМН е ја. Ништо не разбирам, брат. Ништо не разбирам. И сега чиф претседател сака да стане Бујар Османи? Чиј брзо? Ако не го гласаш, ако не го гласаш, не го разбирам, човек. Ако не го гласаш, ти си албанофоб. Ама не го разбирам. Ама нема што да се разбере. Ама и ако не го гласам, вика, ако немаме капацитет да избереме кандидат како мене, сме албанофоб. Само ти кажам. Не го разбирам. Може само нешто. Ева, ка најотворено пред цела. Превод барем да има. Не, најотворено пред цела јавност, еве јас кажам ко Александар Истевски. Од Чаир. Од Чаир, да, израснат 30 официјално на лична карта 42 години од животот во општина Чаир, жител. До неодамна. Јас, како Александар Истевски, квалитетен, издржан човек,
кој има албанско етничко потекло, јас немам проблем да ми биди председател, премиер, уставен судија, главен у федерација, што немам никаков проблем. Дури можам јас да предложам 5 или 10 имиња кои имаат албанско етничко потекло и се македонци, нели, од државава, кои јас мислам дека имаат капацитет да извршуваат високи функции. Ама едно нешто, не може да биде под предлог на ДУИ. Знаеш зошто? Не за инает на ДУИ. Затоа што таа партија која во своето име носи назив Демократска унија за интеграција, со кого се интегрираше? Кого, кон кого го интегрира? Второ, таа политичка партија, како политички субјект, иако сега во својот радиус околу себе привлече, нели, некаква турска, некаква бошњачка партија. Добро, де коалиција и ромска, од интерес е тоа. Предпоставува дека извесен победник кај албанци. Да, да, ете така, па ќе сака да... Не гледам јас друга некоја поголема приказа така, таму. Ете така, значи во таквата ситуација, врз основа на што тој политички субјект, кој има капацитет 70, 80, 100, рекорд еднаш му било 140, 150 000 гласа, човек, политички субјект, кој покрива од 5 до 7% од гласачкото тело, врз основа на што смета дека влечи легитимитет за да таа политичка партија кажи да, кој ќе биде председател. Значи не е проблем етникумот на потенцијалниот лидер или председател или премиер. Поентата е што математичката ароганција на некој начин на нелогично. Затоа што системот го освоивме поготово на Собадинтерово мнозинство, па гласање ово, вика упорна фраза, ние ќе победиме. Не можеш да победиш со 5%. Ние ќе победиме кај албанците. Ама државата така не функционира. Значи тоа што го кажуваш тоа би било имагинарно. Федерација. Би било веќе федерација. Саше, така да, е, морам така да динамизирам. Значи мотивацијата, најдемо ги на човек мотивите, за одредени дела ќе сватиш за кого, за што работи, што му е целта, кој му се намерите. И на суд прво се бара мотив, значи, за било кој. Мотивот е најважен. Значи џабе ние ги правиме овие муабети. На Бујар Османи му е јасно дека не може да победи да стане председател. На Ванковска е јасно дека не може да стане председателка на Македонија. На Стево Пендаровски му е јасно дека не може да добие втор мандат. Значи што останува? Парите зборуваат. Мани токс. Значи не знам сега колку е од глас за председател. 5 евра ли е? Не знам. 3, мислев 5 ми кажа. Еве 10 нека. Не, еве 5 евра нека се. Значи еве дуи. А збориш за законски колку даваат пари за освоени? Плюс што даваат за кампањата, што му ја плаќа, што... Но и за освоени гласови добиваш... Да, од страна, од некој европски... Мислев збориш за купување гласови. Не, буџет, од буџет. Буџет, да, башка од буџет. Од башка што добиваат, или странци, бе, колку што знам, дел од кампања може да... Како што знам, или... Или не, не, буџет и освоени гласови. Значи, на 100.000 гласови по 5 евра, видете колку е. На 200.000 гласови по 5 евра, видете колко е. Значи, тука некои луѓе сериозно, повторно ќе ги наполнат джебовите. Мислам дека, пак ја кажам, огромна грешка се направи, што на време не ги детектиравме овие опасности, кога организираниот криминал почна да ги пушта своите пипци. Ги памтиме зборовите на Црвенковски на време октоподот. Сега знаете што до кај дојдовме? До тоа што на октоподот му облекува одела. Морски ресторан. Не за тоа, нека. Не, мислам на друго, дека на октоподот му облекува одело. Сега е многу потешко да се исечат пипците, затоа што ти кога мафијата, бандата ќе облечеш во одела, ќе седнеш во институции, а таа више има направено или се уште прави пари од црни бизниси кои што ги реинвестира во ги пере преку градежништва, преку да не зборам уште. Ти веќе тука стануваш немоќен, имаш луѓе група која станува многу моќна, која што може да ги купи сите едноставно, и имаш друга група, дали се албанци, дали се македонци, дали се роми, дали се бошњаци, кои што живеат на прак на сиромаштија. Значи, во старт ја промашуваме темата, ако мислиме дека мотивацијата на овие луѓе е по-друга, освен од некои лични, лукративни или партиски причини и мотиви. Добро, одиме до онај дел, не знам сега, за Deep State, пример, односно подземната држава која што ја има во многу држави. Не можам да кажам во секоја, но не знам, пример, во Кина дали има подземна држава или она што е надземно е тоа што ги регулира сите односи за кои што зборуваме. Ама тоа е вечната борба, веројатно, на обществото транзиција. Сегде, извини, сега може тебе ти баш редотно, само кратко ќе кажам. Сегде има подземни држави. Сегде има луѓе од сенка што ги влечат конците, што ги влечат марионетите. Тоа не е ниту чудно, ниту нешто несекојдневно.
Ја спомнате пријескајте Русија, ја да не излезе дека сум били проруски, ќе го спомнам и Турција. Значи, големината на еден државник авторитарен, ја зашто пак зборувам нас, системот ни е промашан. Големината или силата, моќта на еден авторитарен државник во еден таков систем е тоа што го направи Ердоган, тоа што го направи Путин кога дојде на власт. Што направи? Сите украдени милиарди од одредени луѓе кои што во една бура на незаконитост, на една во едни матни времења успеа да украдат милиарди долари или евра од државите, што направија прво? Ги викнаа кај себе и Ердоган и Путин, да не биде нели само Путин, рекоа вратете ги парите ако сакате и понатаму да се занимавате со тоа. Кога нашата држава направила до сега еден таков потек? Ние зборуваме за, нели, тоа имаше и бројчаник ставено, демек парите ке ги вратите, тоа никогаш не се случува, како што беше приказната со лустрацијата. Значи, како што се приказни за многу други скандали кои што се случуваат. Па и СЈО, и постефектите и СЈО. И све. Значи, едноставно, нема волја да се воведе ред. Едноставно, имате група која што е многу моќна и која што веќе така се има проширено, толку има корумпирано се околу себе да едноставно многу тешко ќе им биде на тие што ќе дојат на власт да се обидат. Разбирам. Се надеваме на високи морални и етички вредности и честност која што ќе водилка во начинот на раководење со државата. Бидејќи за се справи со такви со подземната држава, поред тоа, ајде, за ризици, ето го МВР, кете... Предизвици. Предизвици, извини. Да, за таков предизвик, навистина, тоа е долготрајна, но веројатно благородна битка. Иако, еве, во Северна Кореја нема таква мафија, предпоставувам само како ја замислувам, која... Државата е мафија. Ама државата ги регулира сите односи. Дори им кажа кога различните уредувања имат предности. Секоја држава има црни бизнеси. И види, тука да расчистиме. Секоја држава има црни бизнеси. Ајде да бидеме едноставни. Што те можеш да направиш ти за 2 милиона држава со 25.000 квадратни километри да ја оправиш? Просто Дебе, е срамота е. Мислам, срамота е. На 25.713 километри квадратни, со сите ресурси што ги имаме, потенцијали, па и туристички, и... Прво, ние сме малку со народ. Прво сме малку со народ. Тој ќе кажи, мала држава сме. Значи, јас имам видено држава на оној Среден Исток. Среден Исток, пример, не знам се, која беше Либан. Плус сме меѓа исток, запад, север, юг. Либан е пол од нас, а има жители колку Србија. Израел исто, пол од нас има 9-10 милиона. Значи, вадењето дека сме мала територија не е точно. Имаме огромни пространства. Не сме за ова количина населенија, не сме мала територија. За ова територија не сме многу народ. Оваа територија може без проблем да издржи 5-6 милиона народ. Територијата. Без проблем. Ама полје би било со Егеј и со Пирин. Да. Види, тоа го зборував со Бајле на едно интервју, баш кога го снимав, правевме муабет за тоа, вика, странец беше кој ме снимаше и ме прашува, вика, која е целта, дали Македонија има друга алтернатива? Македонија реално нема друга алтернатива освен западна интеграција, значи се друго е фантазирање, но доколку ова што нас ни се нуди на овој начин, ние може да не го прифатиме и да тераме кон уредување структурно на државата по некои современи западни стандарди, а да функционираме по принцип како што функционира и Норвешка и Швајцарија, значи асоциативно средство. Која е таа дебата, има ли нема алтернатива? Да, тоа е изместување на тезите, фокусот на муабето. Инаку, така има алтернатива, ќе ги запалиме моторите и ќе одиме на Марс. Алтернатива. Ете така. Ставање пред свршен чин никогаш не смее да биде решението. На крајот на кришта. Така е, на крајот на криштата. Македонецот има мотив да биде обединет во Европа, затоа што тоа е единствениот начин да се обедини со своите брајки во другите крајеви и да доживе она културна автономија за која Гоце Делчев се борел. Затоа што Гоце Делчев, ако земе во неговите идеали кои сака нели да ни го направат бугарин, меѓу другото, Гоце Делчев не се борел само за независност на држава, тој се борел за автономија на Македонија, без оглед дали е во состав на некои други држави, но се борел за културните права и културното обединување на македонското јадро. Во дадената ситуација, доколку Македонија е дел од некое западно семејство, може да се обедини со брајката во Егејска, во Мала Преспа, Голо Брдо, во Пиринска и секаде. И да биде во една унифицирана, условно речено, држава, која би функционирала во системите на тие поддржави, кои се актуелната Македонија, Бугарија, Грција, Албанија и како да е,
Но не е поентата ние да ги подпишеме сите договори за самоуништување, да се обезличиме, да се сведиме на некакви граѓани на Република Северна Македонија, што и да е. Да е така, а другите да бидат само грци, само бугари, ама тоа македонското да им било како некаква регионална свест. На моменти, значи, значи, ова е сатанизирање, уништување, што актуелнава политичка структура го направи. Каде е решението? Решението е многу едноставно. Прво, од најмладите, ние во секое населено место мора да направиме градинки. Умреа времињата на три генерации во една куќа, кај што баби и дедовци или жената не работеше овоне. Ние имаме проблем на луѓе во нашиеве, условно речено, репродуктивни или родителски години, каде што деца немаат кај да се остават. Има места кај што има празни места, има приградски населби или центарски населби, каде што нема градинки за децата. Тоа значи дека осипувате една плата, мајката не може да работи или таткото не може да работи или не може средства да се обезбедат и луѓето се врзани да живеат во потрадиционално семејство и да се стискат во помала средина. Второто е системот на образование кој го уништивме. Третото е системскиот ред и работничките права. Па ние, човече, сега дури зборуваме за плаќање дупла дневница за ноќен труд, за работа во недела, за плаќање. Значи, сакам да ти кажам, ние во многу поедноставни нешта ја губиме државата. Се разбирам. Тука ја губиме Државата. Но види, окей, и се говораме лекот и алтернативата. Ред. И ама како до редот е прашањето, нели? Со избор на правилни луѓе. Добро. И едни од тие луѓе кои што ти се номинирани на избори викаат: ние очигледно не можеме сами. Очигледно не можеме сами да го поправиме образованието. Очигледно не можеме. Ова, како се викаш, овај Каевски и Богоев, тие ми се омилени. И ни не ги бираш. Телетабисите двајца омилени. Ги обожавам. Омилени ми се. И да, тоа го викаат. Очигледно не можеме сами, неопходна ни е. И Сашо, сега ти викаат, ова е свршен чин. Престани дигаш PlayStation дојка си на работа. Ова е свршен чин. А си градоначалник. Имен. Вика, не не бива, мора ЕУ за да не бива. За ЕУ мора бугари во устав. Добра логика, добро. Мене не сакам да употребам, ајде, инфантилно ми делува тој метод на индукција. Какви се тие избори што се поставуваат пред граѓаните? Мене не ме бива, ама гласај за мене, за да направам се што бараат другите од мене, те внесам во ЕУ, бидејќи кога ќе влезеш во ЕУ, таму ќе те бива. Знаеш која е логика? Слога го победи Вардар, Вардар е победи Звезда, Звезда е европски шампион, значи Слога шампион. Така е. Ето. Па ќе кажам од тој една познат италијански роман, сега авторот мислам Лампедуза се викаше, или книгата се вика така, не е битно, од 1800 некоја година. Поентата на тој роман е дека во еден систем, ај сега ќе го кажеме пак овој нашиов ќе спомнам, демократски, поентата на секоја нова власт која што до сега доаѓаше, беше работите толку радикално да се променат, така што се да остане исто. Тука ние цело време го правиме тој лупинг во место. Ние нонстоп зборуваме дека е нешто добро, дека ќе биде добро, дека ќе направиме добро, но работите така се менуваат, дури некогаш радикално во наводници, ама така што секогаш останува исто. Кога некој ќе ти го пласира тој наратив, сега, ја те сватив што кажа Преска, но е конкретно за алтернативата. Кога некој постојано те, како да кажам, те прави зависен од тој наратив, дека не постои алтернатива, дека постои само еден избор, ти во старт го сечеш најважното нешто кај човекот, а тоа е желбата да напредува, да биде иновативен, да смислува нови нешта, нови работи, едноставно да се бара во простора, да се бара во едно семејство на народи, на држави и така натаму. Значи, со самиот тој наратив, ние си ги врзуваме рацете. Конкретно ги спомнавте овие двајца, така речи, политичари во наводници, ке ги наречам. И днината на... Зошто постои тој наратив дека не можеме сами, ни треба метларот, ни добро? Па не се... знам, јас не можам се... да разбирам. Па затоа што пак се навраќаме на она. Сите гледаат, сите се свесни, поготово што ќе влезе малце повеќе у политика, кој ќе од малце поблиску кој ќе ги погледне на работите. Свесни се колку е тој пипците на тој октопод, колку се сегде разширени. И он знае дека не постои таков човек во моментов, или интуира, или што го знае тоа, што ќе може да воведе ред, затоа што многу брзо ќе биде седнат во нечи скуп. Ево тема за дилема во однос на твојот муабет. Само една мини дигресија, дозволи. Маниги Богоев и Каевски, ево Бујор Османи вели,
ќе предложам формирање на меѓународен борд, меѓународен, кој што ќе ги валидизира или ќе ги банира кандидатите, апликанти за јавна функција. Смисол, ако Сашо, ти сакаш да си советник во Општина Карпош, ќе треба меѓународен борд тебе да те провери, да ти дозволи дали во Македонија тоа да го правиш или не. Но прашањето го избери бордот. Прашањето е, темата за дилема. Бујар Османи ќе го избере. Прашањето е дали она што ти го викаш ни е потребна подсврста рака, да употребам помек збор, не е сродно со ова што тие го викаат потребен ни е камшикар од ЕУ. Како гледаш на ова? Не, јас зборувам, кога зборувам за цврста рака и авторитет или авторитарен систем, зборувам за нешто што ќе потекне од овде. Ја не зборам за тутор од надвор. За нешто од овде што ќе потекне. Затоа што ако сакате на крајот на кришта во регулирањето на животот. Еве тргни го организираниот криминал за секунда на страна. Добро. Па ти за оваа држава да биде вистинска држава права смислена збор, ти треба да формираш нација, да ги обединиш луѓето околу една идеја. Дали се роми, дали се македонци, албанци, турци. Како ти овој разединет народ ќе го обединиш околу една идеја? Како и ќе изградиш ти нација? Кога не стојат под едно знаме. Кога, еве, не стојат под едно знаме, пеат различни химни. Бугарија тоа го направила во комунизмот. Така? Значи, тоа го сум го, негде сум го напишал порано. Тито имаше идеја да изгради нација. Не стигна. Стигна до некаде, физички отиде од овој свет и се случи она што се случи. Судбината на Македонија ваква каква што е распад. Не затоа што јас тоа сум многу паметен па го знам, него затоа што моето искуство од минатото, работите кои што сум ги видел, сум бил сведок на тие работи, на распадот на една држава, па после тоа на распадот и на Асномска Македонија, после војната во 2001 и така натаму, мене тие искуства ми кажуваат дека едноставно оваа држава, ваква каква што е концепирана, на вакви стаклени нозе, оди кон распад. Затоа пак ќе кажам, ќе имаат дјаволски тешка работа под предпоставка еве ВМРО ДПМН да дојде на власт. Не знам колку се свесни, дали се свесни во своите редови колку маки, колку премрежја ќе поминат ако вистина искрено сакаат барем малку да воведат ред или да ја проветрат просторијава од овој државава од тој криминален амбиент што постои внатре, таа неказнивост, таа. Ме разбирате? Разбирам, да. Многу, многу тешко. Многу тешко. Последни 15 минути, Александар, како би одели, ајде да зборуваме за можните убави светови. Вистинска е диагнозата и проблемот за кој што зборува Сашо. Како ќе направиме исчекор? Бидејќи мора некој значителен исчекор да се случи за нема такви привидни радикални промени во кој што секој остане исто како што било. Знаеш ли која е причината зошто македонци, тоест наши државјани и дури тие што не се чувствуваат како македонци, кога одат во странство, работат, прават пари и ово она, зошто воопшто тие што се враќаат, зошто се враќаат? Знаеш зошто се враќаат? Не затоа што не успеале таму, затоа што јас оваа дијагноза не ја знаев, ама ја сфатив кога ми ги отвори очите, затоа што тука може да прашаш што сакаат. Ние тој системски наратив што го направивме за воспоставување на ред, колку еве мене и тебе лично да не ни се допаѓаше, пример, законот за купување алкохол нојки. Так, глуп закон беше. Дама, во полуевропски држави, пример, го има. Да, ама и во полуевропски држави имаш специјални продавници, кај што можеш било кој ликер сторс можеш да го купиш. Така, не, ама сега... Мене логиката дека ако до 7 пиво продаваме, после 7 не, ке немало малолетници што пијат пиво во 7 и 10. Не е точно. Значи, ние системот не го надградивме, само го вративме назад. Да. Дали ме разбираш, во кој правец го носам? Исто е со законот за пушење. Ние што направивме? Им дадовме да застаклуваат објекти, ги триплираат дуќаните и после ги струшиат дуќаните и цел објект. Да, да се бара дупките канали. Ама гледај, ама значи тоа е основниот систем. Наместо да имаш кафана за пушачи и непушачи, на пример, едната да ночи, другата не ја да ночи. Пример, не знам, еве, мажени не мажени. Тие имаше глуп предлог пред години. Луѓето во брак имаше предлог без оглед која структура, овие да се даночеле, фарса. Не, ама тоа е ретардирано, разбираш? Да, е. Имаше предлог во кога десничарите влада имаше предлог тие што не се во брак, тоа е фарса. Добре, не дека немало шериатски идеи. Така, што е идиотизам. Да. Канада тоа го има решено посуптилно. Значи не го даночи овој што не е женет или не се мажени, него обратно, тие што се во брак
им дава даночни ослободувања поради семејството. Не, некоја политика си има државата, социјална. Сакам да ти кажам, наративот е многу битен. Кога ќе кажеш дека некој го казнуваш за неговиот животен стил, што не смета на никого по ниједна основа, одма добиваш дзид. Паметната држава, што ние кај земјоделието се истуривме пари и предходната структура и актуелната за субвенции. Знаеш што се случува? Со субвенциите тие оценуваат луѓе од внатрешноста кои се занимаваат со земјоделие на кого ќе дадат, на кого не. Нема, иако... ние зборуваме сега за неказнивоста на оние што влијаат врз твојот живот. Зборам за луѓето што се занимаваат со криминал, корупција, што го корумпираат системот. Абе, Боби, ти имаш 3.500 осудени луѓе кои не може да служат затвор затоа што нема место. 3.500. Правосилно. Кај се ти е на протест да излезат? Да, сакаме да лежиме. Да. Значи, ти имаш 3.500 луѓе правосилно осудени, не лежат. Тие што лежат е претрупано во ходник лежи затвор. Јас имав еден предлог уште пред 2 години, ние знам дека звучи смешно, може и треба стотици милиони да инвестираме во затвори. Стотици милиони да инвестираме во затвори. Тие затвори прво мора да се хумани, човече. Значи, кој ги видел снимки и кој барем еднаш влегол да види како е внатре, тоа е хорор филм. Значи, прво, казната на закон, за затворска казна е нормална во свет. Луѓе за баналности, за средно големи прекршоци одлежале 6 месеци, година, 2 години, не е битно. Но ние не направиме механизам каде што и тоа служење затвор е хумано. И второ, јас како човек, Сашо е исто повозрасен, памти, имавме затворска економија. Јас овде ти не си, па не си многу далеко. Ја памти затворската економија, ние купувавме кисело млеко, јајца и се од колонија и Дризово. Колонија и Дризово беше затворот. Значи имаше затворска економија, ние не, на крајот на криштата, што добиваш ти еве во Македонија, кој ќе те осудат за нешто, бег золек, дали си криминалец или било што, седиш таму ко дебил, се живува некој од тебе, некој ти мава рекет, ти шверцуваш мобилен телефон, правиш TikTok видеа и седиш и не прижи чекаш кој ќе ти помине одледен дел од казната 30 или 50%, а ти зад слободен викенд. Зошто затворите кај нас не направат затворска економија и зошто тие доека се во затвор не произведуваат нешто, значи не работат доека се во затвор, ем побрзо ќе им помини времето, ем ќе создадат нешто, било што. Значи, не знам, сувенири нека прашу ќе се продават на крајот на криштата. Ако со тој работен труд, дека некој служува затворска казна, создади 500 евра, на крајот крајава тој не е во хотел. Ова е интересна затворска економија. Ако на избори ти се кандидираш и како ќе оправиме држава, ќе вложам 100 милиони во затвори и затворите ќе создаваат... Но, ама не, тоа, види, тоа е реалност во добро, кола реалност свет. Реалност е болниците како изгледаат, знаеме, реалност е школите како изгледаат. Борче од Кавадарци, повеќе компјутери има доделено по школи, него државата што има поделено само, по школи. Само една дигресија. Имаше една интересна, еден доктор вчера го рече тоа. Не ми е јасно, вика, како нашиот здравствен систем не функционира, а по пациент, вика, потрошено, ние дупло повеќе трошиме и од Србија и од Бугарија. Да, тоа е проблемот. Значи, тоа е, тоа е многу интересно. Во Србија не, не се интересно, так... тоа е криминал, види, затоа што во исти ден ти имаш протест на лекари, во исти ден имаш вест дека боците за кислород на болница 3 дена биле во аут, се откажувале операции и имаш бивши здравствени високи чиновници играат оро на митинг. Оке, не дека треба се венко да чушне и да плаче, ама барем оро кога играш. Официјална плата на медицинска сестра е 24.000. Ама ќе биде 824 само ако ги внесеме бугарите во уставот. Некој устава. Го собира кајмакот, дебело, тоа се луѓе од тој втори, трети ешалон, некој го полни чекмеѓето со пари, а ти имаш битка помеѓу извршителите и носителите на главните функции и народот. Добро, некој треба да го истражи сето тоа и нема да завршиме ние никош. Значи доаѓаме дека немаме заштитни механизми во институцијата. Добро, добро, не, зборувам утре ден што би биле првите чекори. Оке, обвиесли треба стварно на сите им е важно од секој аспект да се и елиот, сериозно елиот нес во секоја област. А не како ближат избори, како ближат промени, тогаш сите се наши. Трансформации, сите се наши. Сега ќе видиш таму. Да, знам. Судски систем, тоа ќе биде жив ужас. И тоа ќе биде сериозен Hunger Games. Предизвик. Hunger Games, да, буквално. Да не стане и Вилма Памаровка утре. Сашо, сме ли позрели како обштество? Мислам, учиме ли нешто според тебе? Ева, твојот круг потесен, поширок, она што го гледаш,
по мрежи. Учиме ли нешто од минатите искуства? Смисол, може ли да се каже дека зрееме како демократија, бидејќи сме релативно млада, 30-тина години, ако се споредиме со Франција, например? Резултатот на ова што ни се случува денес, ова национална трагедија, обштествена, духовна пусто што ни се случува, е токму последица на тоа што ние не научивме ништо од историјата. Од историјата можевме многу да научиме, поготово таа поблиската. Ние тогаш замежувавме, затоа што се качивме на колата на некој романтичарски занес, дека се менува системот, се напушта еден комунистички, социјалистички систем, самоуправување, економски и како систем. На филм сега се да, стане и се качивме во таа романтичарска кола, на тој романтичарски занос, дека ете сега дојде демократијата, дојде слободата. Но, никој не беше свесен во тие денови дека и во годините после тоа дека слободата пред се значи одговорност. Да, што се случи? Ние направивме, наместо да станеме одговорни и да користиме таа слобода и правото на избор во вистинска смисла да си го подобриме животот, ние направивме контра тоа опозит. Ние тоа демократија ја сфативме во буквална смисла како кога двајца волци и една овца разговараат за тоа што има вечер за ручек или што има вечер за вечер. Да, за вечер. И тука е главниот проблем што ние злоупотребивме сите слободи што требаше да ги добиваме и тоа право на избор. Па затоа денеска сме донесени во таа ситуација да едноставно сите зборуваме за некои избори, а во суштина, малце ќе се изразам по-слободно, правото на избор наше се сведе да избираш меѓу топла и ладна лепешка или брвушка, како сакате. Што значи, ние допрва ќе плаќаме многу висока цена за нашата неодговорност и за нашата, бидејќи ти спомнаш, за нашата инфантилност, која што ние сме се уште, нашиот процес на индивидуација како народ е далеко од завршување или како држава. Ние сме уште во практично во пелени, да се изразам. Али лекот не го гледаш ти во будење на свеста, туку во стимулирање на подсвеста преку контрола, построга. Неминовно е секоја, значи Ньютон, секоја акција има своја реакција. Секоја форма на поробување на луѓето, дали ќе ја наречете таа глобализам или не знам економско робство или не знам како или контрола, бришење на идентитет, страф, употреба на страф за да се држат луѓето доле мирни, да молчат, да се покорни, секоја таква акција ќе има соодветна реакција. Реакцијата на глобализацијата што се случува, која што доаѓа од Западот, ќе биде тоа што ќе почнат полека да се развиваат идеи за нов суверенизам. Затоа што до сега, за овие 30 години, малите народи решија, мислејќи дека ќе живеат елитите, знаеки дека ќе живеат богато, ќе имаат милиони на располагање, тие решија, без консензус со народот, да го дадат суверенитетот на оние држави кои што се распаднаа во времето после падот на Берлинскиот зид. Тоа го пишуваше една своја книга, или го има кажувано, познат американски мислител, Линдон Ларуш, кој што едно време беше и советник, мислам, на стариот Буш, не ме држате за збор. Значи, вика, пишуваше нешто во смисла дека по падот на Берлинскиот зид, оние кои што го предизвикаа тој пат, кои што кумуваа на тој пат, кои што решија да градат нова Европа, оние држави кои што ќе се распаднат, кои што ќе почнат да живеат самостојно од тие бивши големи држави на источниот блок или овие кои што имаа некоја дистанца, еквидистанца како Југославија што беше, државите кои што ќе се распаднат ќе бидат како еден вид, ќе функционираат како еден вид на зоолошки градини. Тоа се негови зборови, зоолошки градини, во кои што најголемите, најкрупните диви животни ќе владеат со останатите. И пак ќе резимирам, ќе заклучам со она. Баш дојдовме до тој степен, да двајца волци разговараат со една овца, што ќе има вечер за вечера. Две минути до крај. Пред 8 мај, не верувам дека повторно ќе имаме прилика да се видиме, после тоа ќе се видиме, така да еве можност да поделите по некој совет на публиката во очи на директно она што не чека утре, бидејќи види како и да гледаме, колку и далеку да гледаме во иднината, можеби некои промени се гледа многу далечни, сепак се почнува со наредна секунда, со наредниот ден, со наредниот потек,
со наредното нешто што ќе го направиме. И обично на 4 или 5 години, 4 или 5 години некој друг одлучува за нас, имаме 4-5 секунди ние на сите 4 или 5 години кога ние одлучуваме за нив, односно за сите нас. Директно и отворено апел до граѓаните. Ова што актуелната власт севкупна го правиш изминатите 7-8 години, мора да се казни драстично, екстремно и максимално. Поддршка, според мене, според оно што го имам и заанализирано и видено, треба максимално да се даде на доминантната опозицијска структура, а таа опозицијска структура, од дента која ќе добие, се надевам масовно и во огромна доминантна форма, уште утре дента која ќе формира влада и кога председателката би стапила на функција, треба да биде чувана под бурно око, да ѝ се даде тампон зона само едно лето и веќе од десента народот критички да настапи кон нејзе, затоа што секоја власт која добива премногу сила и мојк, знае да излезе од контрола. Затоа што нередко Боби може да е добар, Алек може да е добар, Сашо може да е добар, али во позадина има уште 200, 300, 500, 5000 луѓе што знаат тоа дебело да го злоупотребат. Али на 10 така раки... Апсолутно. Така да. Ставот е правам тој. Само поддршка, опиеноста од... Опиеноста од мојкта. И да знаеме, убаво рече, волкот или сомот, сомот секојаш лови во... Како викат, сомот се лови во матна вода. Така да не дозволиме да се искреира нова сила, нова олигархија, затоа што знаеме дека оние валканите играчи транзитираат и лево, и десно, и горе, и доле. Контрола, систем и ојачување на контролните механизми на една држава, на инспекцијските служби, на полицијата, на обвинителството, на судството. Сашо, за крај. Јас сум сигурен дека ВМРО-ДПМН ќе победи убедливо на овие избори. Која ќе биде бројката со пратеници, не можам се да кажам, не сакам со прогнози да се занимавам, но сигурен сум дека ќе има преку 47 пратеници, ако веќе лицитираме, нели? Значи, јас сум убеден дека тие ќе победат на изборите. Што ќе се случува после тоа, до додела на мандатот, ова, значи, никој не може да предпостави, можни се тука многу игри. Но што е поважно? Доколку дојдат на власт, треба да се свесни дека ќе бидат под страотни закани на разни играчи од меѓународната заедница, кои што ќе се обидат да ги задржат работите во Македонија, да ги сменат така што да останат исти, како што реков, како до сега, што рече Али Ахмети, што му рече на Ковачевски, така што ќе бидат под страотни закани, дури по нивните животи, по животите на нивните деца, како што и бивало до сега во изминативе години во нашава историја како самостојна Македонија од 91-ва навака. Но, многу е важно тука, според мене, да се поврзат со својот народ, да ги спочитуваат неговите барен сит, се оно што го направи СДС во овие години на владење, да се обидат да го исправат барем до негде во првите години од владењето, да се поврзат и со диаспората како поддршка, инфраструктура, финансиски, било како, така е. Да се сменат одредени работи, да се направат реформи во како се вика ова АНБ. Значи, безбедносните служби треба од корен да се исчистат, да се излуфтираат, да се доведат нови луѓе, за да може полека да почне куќата да се гради од темели, затоа што секоја друга опција за нас е губитничка како македонски народ. Амин. Да сте живи и здрави, фала ви на одвоеното време и на споделените размислувања. Верувам дека и публиката уживаше што оваа петочна вечер наместо во блуд и разврат ја помине овдека, обидувајќи се да слушне некои умни муабети, се надевам дека ги задоволивме тие критериуми. Александар Истевски, Сашо Тасевски, се гледаме во некоја следна прилика. Ни беше задоволство. Фала ви вашето останавте до самиот крај, до следното гледање утре по 22:30, кога ви најавувам спектакл. Ама за тој спектакл утре ќе дознаете за што се работи. Не сакам сега да ви откривам, ама тоа ќе биде нешто што не сакате да го пропуштите. Така да, толку за сега. До тогаш, гледајте, слушајте, размислувајте, анализирајте, изликувајте собствени заклучоци. Добро, Македонио. Главата горе.